Почитувани, на Скопје му се случува нова катастрофа предизвикана од ВМРО-ДПМНЕ. Градот е заглавен како што 11 години беше заглавена Македонија. Целосно парализиран, сообраќајот е во колапс, општ хаос на улиците. Блокадите во Скопје се во целосна политичка и логистичка режија на Христијан Мицкоски. Тоа го прави заедно со долгогодишниот поддржувач на ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски, Ленин Јовановски. Цената на ваквото неодговорно, деструктивно однесување ја плаќаат граѓаните на Скопје. Работниците не можат да стигнат на време на работа. Учениците и студентите доцнат. Родителите не можат децата во градинка да ги однесат. На лекар не може да се отиде, брза помош не може да помине. Ова е резултат на кавгите за тендери меѓу Мицкоски и Арсовска и неспособноста на ВМРО-ДПМНЕ да управува со главниот град. Арсовска беше кандидатка на ВМРО-ДПМНЕ и Мицкоски. Тие и ги собраа потписите. Тој ја промовираше како идна најдобра мајка на градот. Дури и победата Арсовска ја славеше во Белиот дворец, а Мицкоски се фалеше дека го освоиле град Скопје. Наместо цената за кавгите, за тендерите и рацете во медот меѓу Мицкоски и Арсовска да ја плаќаат скопјани, бараме Христијан Мицкоски веднаш да ја прекине блокадата на Скопје. Неговите директори од ВМРО-ДПМНЕ, членовите на управниот одбор во јавното сообраќајно претпријатие и во другите јавни претпријатија, мнозинството во советот, сите од ВМРО-ДПМНЕ да седнат, да работат и да најдат решение. Недозволиво е скопјани да трпат штета заради нивните бизнис и партиски интереси. Ви благодарам.